Во текот на денешниот ден досега имаме 20 пожари на отворено и шумски пожари. Од нив 7 се изгаснати, 3 се ставени под контрола, додека 10 се активни. Од овие 10, 8 се многу тешки и сериозни пожари, некои се провлекуваат со денови, но имаме и неколку нови пожари кои што избувнаа во текот на денешниот ден. Пожарот во Јасен не успеваме да го ставиме под контрола, се уште се движи низ ловиштето, додека вториот крак се движи во насока на селото Белица и на ресторанот Белица, иако силно се обидуваме да го стопираме пред самото село. Вториот пожар кој што избувна денес попладне е пожарот над Пехчево, кој што создаде голема паника меѓу граѓаните. За жал таму изгори еден джип на локалната самоуправа. Тежок пожар за гасење. Во овој момент сме многу слаби со воздухоплови и ќе треба повторно да се потпреме на правење на противпожарни пресеки на места каде што тоа е возможно. Во секој случај наш силен фокус ќе биде заштита на населените места кои што се околу овој пожар, конкретно селото Буковик и местоста наречена Еленско блато. Понатаму тежок пожар имаме и на територијата на Ресен, пожарот кој што се спушта кон Стење на тешко пристапен терен кој што постои опасност да влезе во шума. Действуваме со доброволци од Црвениот крст, од Планинската спасителна служба, помогнати со лица од Националниот парк Галичица. Наредниот пожар е пожарот кој што се движи на територијата на општина Новеци од вчера, пожар кој што зафаќа многу голема површина, иако пред се гори трева и ниска вегетација, многу тежок пожар за гаснење. На лице место действуваат повеќе локални пожарникари со поддршка на лица од национални шуми. На територијата на општина Кичево имаме два тешки пожари кои што создават паника меѓу населението. Првиот е пожарот кај село Батеец, кој што беснее од вчерашниот ден. Пожарот минува низ Борова, но и низ Букова шума. Тежок пожар за гасење, се обидуваме да го изгасиме од земја. Во текот на денот врз него действуваме со летала. Вториот пожар на територијата на Кичево е пожарот кај село Челопеци, кој што повторно се пробуди, иако истиот беше ставен под целосна контрола и изгаснат. Сега се движи и во насока на село Бигор Доленци, каде што гори мешана шума. Наредниот пожар се наоѓа на територијата на општина Чашка, околу село Ореше и село Папрадишта. Гори мешана шума, ниска вегетација и трева. Исто така многу тежок терен за гаснење. Осмиот пожар е на територијата на општина Македонски Брод, кај село Грешница и село Слатина, каде што гори мешана шума, каде што исто така делуваме од земја. Во Ресен е запалена градската депонија, во Чучар Сандево гори ниска шума некаде околу селото Блаце. Покрај овие 10, би рекол, сериозни пожари кои што се активни, во текот на денешниот ден имавме една тешка спасувачка мисија некаде југозападно од врвот Богословец во Овчеполието, каде што на местата каде што реката Брегалница прави меандри, имаше лице во животно загрозувачка ситуација. Состојба и бевме во спасување. Движејќи се кон еден од пожарите, дознавме дека лицето е пронајдено и во соработка со градоначалникот Бошко од општина Лозово, за што снимивме посебна видеоизјава, со помош на полициски хеликоптер, пробивајќи се во неколку наврати преку реката Брегалница, преку Трње и Капини, успеавме лицето да го спасиме и истото однесено во државната болница во Скопје, за што снимивме посебно видео. Останатите пожари кои што се ставени под контрола и изгаснати ќе ги добиете во вид на порака во Вибер групата на ЦУК. Одовде се упатуваме кон страшниот пожар во Пехчево, каде што гори борова шума, и оттаму ќе се јавиме со повеќе информации за тој пожар кој што предизвика силна вознемиреност помеѓу граѓаните на Пехчево, но и жителите на околните села.